Градската администрација и Комунална хигиена Скопје успешно се справи со опструкциите и блокадата на работата на нашето претпријатие од страна на мафијашките структури, кои што не дозволува ниту еден вработен да ги извршува своите работни задачи. Веќе неколку дена помала група на вработени кои повеќе од 15-тина години, ако не и повеќе од тоа, ја држат трета смена во претпријатието, спротивно на законите и спротивно на колективниот договор, а поголем дел од нив воопшто не се појавуваат на своето работно место, го блокираат редовното работење на претпријатието и извршувањето на работните задачи и исто така не дозволуваа овие неколку дена да биде исчистен сметот на територијата на градот Скопје. Иако навремено и уште веднаш ги известивме надлежните институции за блокадата со која се соочуваме на мафијашките структури, им беше дозволено и понатака да продолжат со самоволието и незаконската блокада на работата на нашето јавно претпријатие. Само откако притисокот од јавноста стана целосно неподнослив, надлежните органи си ја завршија својата работа за која што и тие исто така зимаат плата и отстранија блокадата на претпријатието. Тука морам да напоменам дека имаше лица кои што воопшто не беа вработени во нашето јавно претпријатие. Веќе денес, работата на Комунална хигиена Скопје е вратена во нормала, сметот редовно се чисти и сите вработени ги извршуваат своите работни задачи, што уште еднаш покажува дека оваа политички инструирана блокада имаше единствено за цел нарушување на мојот личен кредибилитет, нарушување на кредибилитетот на претпријатието и нарушување на личниот и професионалниот кредибилитет на градоначалничката Арсовска и, што е најважно, заштита на интересите на мафијашките структури во нашето претпријатие. Ниту јас, ниту градоначалничката Арсовска нема да дозволиме да продолжи самоволието на малкумина во градот, група на која само личните интереси и собирањето на политичките поени им е важно и ништо друго освен тоа. Јавниот интерес, интересот на граѓаните е пред се останато и нема да дозволиме никој да го урива. Комунална хигиена Скопје ќе продолжи со редовно извршување на работните обврски, правиме се за реконструирање на претпријатието, намалување на трошоците, изголемување на ефикасноста и ефективноста на нашите екипи. Секој мора да биде на ниво на хигиената, какво што заслужуваат сите граѓани на градот Скопје.